Приватните болници да наплаќаат од 40.000 до максимум 305.000 денари за лекување на ковид пациентите. Ова е предлогот на владата за решавање на проблемот со клиниките кои со месеци бараат енормни суми за третман на нивните пациенти. Министерот Филипче вели дека државата е овластена за изедначување со референтните цени од Фондот за здравство и ги повика сите пратеници да ги поддржат измените на законот за сумите да бидат издржливи за сите граѓани. Државата, освен што има властување да склучи договор со приватните болници преко Фондот за здравствено осигурување, може да постави лимит за максимален износ на едно приватно лекување од COVID-19. Регулирањето на цените е необходно за да не се доведеме во ситуација приватните здравствени установи да останат недостапни за огромно мнозинство на граѓани во нашата земја. Пишува министерот. Предлог закон по скратена постапка со слични суми. Денеска во собрание поднесува и пратениците од Левица, Апасиев и Крмов. Според нив приватните болници се должни да отстапат и по 50 легла за најкритичните случаи, да се намалат цените за хемофилтрација, а ПСР тестовите да чинат најмногу 20 евра. Предлогот на Филипче нема да им помогне на сиромашните граѓани, бидејќи се ограничуваат само максималните суми, смета Апасиев. Самиот закон предвидува максимални цени според тарифа и тоа поделени се на 9 спецификации, имено 4 се за полесни случаи и се движат од, во зависност од тоа дали е до 5 или над 15 дена, цените се движат од 670 евра па се до 3440 евра во денарска противредност, изразени во денари, додека за потешките случаи, тоа се оние кои се ставаат на респиратор, односно на механичка вентилација, во зависност од деновите, цените се движат од 1200 до околу 5000 евра. Високите суми за лекување од ковид во приватните клиники е проблем за кој реагираат граѓаните месеци наназад. Десетина дена на интензивен оддел таму, чини меѓу 12 и 15 000 евра. По апелите од Филипче до Доброволно само Жан Митрев клиник ги намали цените, а доколку законот помине, тоа ќе биде обврска за сите.